Топтема, добро вечер. Зад нас се 7 дена национална жалост за 59 загинати во сродниот пожар во така нареченото Кабаре Пулс во Кочани. Пред нас пак денови на исчекување од резултатите од натамошната истрага, официјално отворена во петокот, а со која се опфатени 34 лица, 34 субјекти, односно 31 физичко лице и 3 правни лица, за кои постои основано сомневање дека како соизвршители сториле тешки дела против општата сигурност, како што соопшти обвинителството. Јавноста бара одговори, а еден дел од службеното соопштение и изјава на државниот обвинител отвара многу прашања и дилеми. Верижните пропусти и незаконските действија на одговорните и службените лица довеле до тоа да при користењето на пиротехнички средства на 16 март за време на настапот на музичката група во Кабарето во Кочани биде предизвикан пожар во кој настапила смрт на 59 лица, меѓу кои 6 деца, а биле повредени уште 197 лица, од кои 25 деца, соопшти обвинителството. Но ако од целината на образложението за покренатата истрага може да се заклучи дека објектот работел од 2012 година, едно од прашањата е зошто истрагата за верижните пропусти на системот кои траеле 13 години се сведе на директна и индиректна одговорност на одредени одговорни лица и функционери во последните 3 години. Зошто УЈП, која последната контрола ја извршила лани во декември и изрекла глоба, молчеше до денеска. Се водели посебна истрага и за смртта на полицаецот кој загина, а кој кобната ноќ бил на задача за проверка на присуството за малолетни лица и продажба на дрога. И конечно, дали надлежните досега се доволно уверливи дека истрагата која е отворена ќе остане заштитена од можна политичка контаминација. Ова се дел од прашањата за моите вечерашни гости, професор доктор Владимир Пивоваров. Добро вечер и добре дојдовте. Благодарам за поканата. И адвокатот Јанаки Митровски. Добро вечер и добре дојдовте. И покрај сите обиди да се вратиме во некоја нормала, припочнал со вас господине Пивоваров, по 7-дневната национална жалост, трагедијата е толку голема што можеби најсоодветно ја опиша еден статус на Гордан Георгиев деновиве, кој вели мртвите нема да ги вратиме, но прашање е дали мртвите ќе не вратат во живот. И ова е всушност една реторичка, но многу суштинска оценка која што ги опфаќа сите дилеми после овој трагичен настан. Имате ли вие и кој е одговорот на оваа дилема? За жал, почитуваниот колега Каледжиев ја кажува вистината. Гордан Георгиев е. Гордан Георгиев се извинувам. Значи, доколку не се освестима дефинитивно, после толку многу трагедии од самостојноста до денеска, ние апсолутно 3 дена ќе заврши дебатата, после тоа се продолжува по старо. Значи, туку е нашиот проблем, значи не се учиме на грешките кои веќе настанале, да не доживуваме нови грешки. За жал се случи тоа што се случи, јас секојаш велам детонаторот акцијата што имаше МВР во Кочани, денеска експлодираше, односно пред 7 дена експлодираше. Што треба да научиме од ова? Значи, треба да научиме зошто и како не постапувале институциите. Второто прашање, како институциите треба да постапуваат во иднина. Ова превземање на адхок действија со испраќање на сите инспекции, значи тоа е еден крик на еден пораз на системот. Тоа требало да се случи многу порано. Кога тоа би се случило порано, зборувам за сите институции кои се опфатени законски, кои имаат надлежности околу работење и како работи дискотеката, не би дошло до ваква ситуација. Превенцијата е најефтината работа која може да ја преземе општеството. МВР има и цели сектори за превенција. Не знам како функционирале во конкретниот случај, меѓутоа од она што е објавено во јавноста, значи слушаме разни изјави во разни временски периоди од разни званични лица. И тоа внесува една конфузија во размислувањето кај граѓаните, поделба на граѓаните, на народот, на вакви и онакви, значи најмалку е потребно.
Значи сега ни треба ладна глава и чисти раце пред се, за да ги решиме овие проблеми кои настанаа. Да, сега се наметна и една атмосфера дека е своевиден ерес дури да се прашува, да се преиспитува работата на сите надлежни. Така, секако би сакал највеќе да објаснам во оној дел превентивниот каде што потврди полиција. Ќе ги разгледуваме сите аспекти, вклучително и со одредени изјави. Митровски, која би била вашата оценка, еве, која е лекцијата и ќе не разбуди ли ова како општество? Првенствено, нели, и неколку пати кажано, и колку тоа вредно да изразиме сочувство и на фамилиите на починатите, нели, на повредените. Реално никој од нас не би сакал да биде во нивна кожа, иако оваа трагедија зема сериозен данок за сите во државата, треба да не сте при здрава свест да ова не ве афектира. На одговорот на вашето прашање дали ова ќе не разбуди, знаете како ние македонците сме малку тешки на будење. Дали 5 века турско, дали затоа отоманците најдолго се задржале кај нас е да сме ние познати по старата добра, нели, наведната глава Сабија не ја сече. Сега наведната глава можеби навистина Сабија не ја сече, но мене ме потсеќа на некој друг многу погрд момент, но потенцирам цело време овие денови од кога живееме недела и пол во шок, дека ова мора да биде онаа крстосница, она мора да биде онаа клучна точка од која што не би требало да излеземе исти емоционално, секако не, но и исти во нашиот пристап на нештата. Не е ова прва трагедија од ваков калибар. Сетете се дека и 40 и колку граѓани изгореа во автобусот во Бугарија, дали беше на Дурмо или на Беса, сега да не ме држите за збор или коригирате ме слободно. 14 живи луѓе изгореа и реакцијата во модуларната во Тетово, и реакцијата на граѓанството беше некако премногу млака. Многу пати ова го кажав, ќе повторам и кај вас, да е националистичка тема, да треба да се ги вадиме очите, македонци, албанци, православни, муслимани, тогаш сме многу ратоборни. А овде, кога треба да покажеме висока свест, некако многу млако се настапува. Гледате и што се случува со очигледен обид да се угуши критичка мисла, односно да се угушат евентуални протести. Партијашите си го чинат своето, така да се надевам и работам на тоа да свеста после ова конечно се подигне, но не сум претеран оптимист. Тука одиме прво со првиот извештај денеска за она што е ново, односно ново е единствено што јавниот обвинител одлучил да го зголеми тимот на обвинители кои што ќе работат на истражната постапка, прилог на Елена Ивановска. Повредените во пожарот, роднини на загинатите. Вработени во повеќе институции се дел од сведоците кои ќе бидат повикани на распит во обвинителството во истрагата за трагедијата во Кочани, во која згаснаа 59 животи, а над 200 беа повредени. Обвинителството најавува дека ќе бидат сослушани над 300 сведоци. Обвинителскиот тим кој денеска е проширен на 11 обвинители, собира докази, но најавува дека ќе се испитува евентуална одговорност и во други насоки, кои првично не беа опфатени. Јавниот обвинител Коцевски побара од назначените обвинители ефикасна и темелна истрага која во детали ќе го испита секој аспект и правесна одговорност за трагедијата во Кочани. Во текот на денешниот ден, обвинителите во Кочани превземаат действија за обезбедување на докази. Кочанскиот суд одлучува по жалбите на 24 притворени. До сега во судот пристигнале 19 жалби, а за 13 веќе е донесена одлука. И сите притвори се потврдени. Меѓу нив е и поранешниот директор на ДЗС, Беки Максути. Судот одлучил дека мерката е неопходна за непречено водење на кривичната постапка поради опасност од бегство, сокривање докази и влијание на сведоци. Неговиот адвокат Насер Идризи смета дека мерката со која му се ограничува слободата е спротивна на одлуките на Европскиот суд за човекови права. Притворот е најстрога мерка која се определува само доколку се исполнети условите. Во конкретниот случај се прекршуваат правата на одбраната и не постои еднаквост на оружјата, затоа што не се дава право на одбраната да се одбрани со тоа што не ги доби доказите врз кои е определен притворот. Обвинителството во петокот отвори истрага против 27 осомничени, од обезбедувачите и сопственикот на дискотеката, преку поранешните директори на пазарниот инспекторат Горан Трајковски и Анета Симеска Димовска.
екс-директорот на ДДС Максути, па се до поранешниот министер Бектеши, вработени во министерството и екс-државната секретарка Чекич Дурович, но и последните тројца градоначалници Папазов, Илиев и Димитровски. Одбраната реагираше на селективно бирање на осомничените без актуелни функционери. Обвинителството вели истрагата е на почеток и не исклучуваат проширување со нови лица. Според обвинителот Коцевски, верижни пропусти, незаконски действија на одговорните и службените лица довеле до тоа, при користење на пиротехнички средства, во кабарето Пулс, да биде предизвикан пожар во кој животот го загубија 59 лица, меѓу кои и 6 деца. Ете, тоа се последните информации дека е зголемен тимот на обвинители. Што тоа ќе значи за натамошниот тек на истрагата? Споменато е и нови правци во истрагата, распрашување на околу 300 сведоци. Значи, овде ќе сакам да дебатирам со најдобра намера, значи моите видувања да ги искажам, а не тоа да биде некој утре да наоѓа дека е тоа се мегафони или било какви лепенки да стават на ваквите изјави. Значи, истрагата сеопатна за која зборува обвинителот, треба вистински да биде сеопатна. Што значи тоа? Од она што сега во првиот зафат е превземено, очигледно треба во многу други правци да се прошири. Значи, пред малку ве прашав за делот што е улогата на полицијата во превенирање на ваквите настани и генерално на сторување на кривични дела. Впрочем, законот за полиција, законот за внатрешни работи, закон за полиција во член 3 и во член 5, алинеја 5, значи вели дека полициски службеници се должни да откриваат, спречуваат и докажуваат кривични дела. Доколку полициските службеници работеле согласно СОПОТ, значи тоа е оперативната стратешка процедура по која тие треба да работат. Значи, превентивно можело, бидејќи зборуваме за 13 години период наназад, реонскиот полицаец, значи, не знаеме сега, ништо не се спомна во тој дел, дали во реонското досие, патролното досие, овој објект е заведен. Инаку тоа е процедура која е задолжителна во МВР, секое станично подрачје, односно... Само тоа патролна дејност говори, да? За редовна... Тие се поделени на реони, на сектори и секој сектор има свое патролно досие, може да е поделен на повише реони. Значи, полицискиот службеник кој е задолжен со тој редон и неговиот претпоставен раководителот на смена. Значи, сите ново настанати ситуации во делот на недвижни, зборувам, објекти, да се отвори и пилјара, и сладкара, и сладкара, и клуб, и продавница, било што, сето тоа се внесува во тоа досие. Се внесува името на собственикот. Денеска многу лесно може и преку централниот регистар пристапни се информации веднаш да дојдат до точни податоци која е собственост, што е собственост. Осим тоа, се прави анализа на ризик, нарочно за ваквите објекти. Значи, што може да очекуваме во ваквите објекти, што би можело да се случи, значи, сето тоа се некои стандардни оперативни работи кои треба да ги спроведе полицијата. Тука зборуваме за вертикална одговорност. Тоа не е случено долг временски период. Значи, во Министерството за внатрешни работи постои цел оддел кој се занимава со стратешко планирање и контрола. Прашањето е, во нивниот годишен план, што предвиделе? Дали воопшто до сега некој отишол и дискутирал со тие луѓе, значи зборам за ова ракочени, дали и што предвидуваат, што е превземено, што не е превземено. Затоа тие луѓе зимаат плата. И главното прашање, зборам, исто се однесува и за останатите институции кои се надлежни, УЈП, од она што денеска го слушаме званично соопштение дека воопшто немало ставено пломба. Од јавноста слушаме дека имало претходно 2 пломби. Каде е вистината, на вистина истрагата ќе утврди. Меѓутоа, и да немало пломба се постава, сега зборуваме за таа институција, прашањето. Ако имале блокирана сметка, јавно тие службеници кои работат на тоа подрачје, не знам колку се наброи, неколку сигурно ги има во Кочани. Значи, толку јавно се најавувале сите концерти на сите пејачи кои доаѓале во тој клуб, а сите знаат дека сметката е блокирана. Значи, 13 години, ако е барем така, исправете ме, работење на црно. Специфично, бидејќи рековте, ќе продолжи, веројатно, ќе му дадам можност и на Митровски. Почетокот беше
нема ништо, се е на диво, за потоа да дознаеме дека во текот на како напредуваше истрагата, дека сепак имало некој основен проект, па сега имаме притворено едно лице која подпишала, собственичка на такво проектантско биро, која го подпишала тој елаборат. Прво имаме, никој не знаел дека постои, тоа било диво, за наеднаш да имаме после тоа 7 полициски службеници. И сега доаѓаме и тука ќе би сакал да ја отворам практично дебатата до онаа изјава на обвинителот дека станува збор за верижни пропусти кои што се случуваат од 2012 година кога почнува да работи објектот, а она што го гледаме е истрага која е сведена на периодот и односно осомничени лица, лица во притвор, кои биле на одредени должности во Министерство за економија, во полицијата период 2021-2023 година. Што говори тоа? Не треба да сте никаков експерт, Христоф, што говори тоа, како што кажал и предпоставам републичкиот обвинител, како што можете и самите и соговорникот мој да заклучи дека се работи за организирано непостапување, ајде така да го, или мултидисциплинарно непостапување, така да го дефинираме, она што го спомни господинот Пивоваров, значи се Кочани е една шака луѓе град, мал град. Не е тоа Скопје, па и во Скопје се знае, и сега никој не можете никого да убедите, затоа што јас и од самиот старт кажувам дека минимум, кога збориме за Министерството за внатрешни работи, за УЈП, за ПАЗ, значи минимум локалните ограноци, минимум не смеат и не можат да бидат амнестирани од одговорност. Оно што кажавте, нели, сметката е блокирана, УЈП дали реагирала, дали изрекувала глоби, не имало пломби, ги тргале, тргање пломба и посебно кривично дело е казниво по 289 таму, нели, тргнување на службен знак, меѓутоа ете сето тоа не вродило со плод, што доведува до заклучок дека не туку така случајно бил неефикасен државниот апарат на принуда во Кочани, туку дека господин Газда, така наречен Газда, е бил уживал одреден степен, сега намерно ги бирам зборовите, нели, затоа што истрагата ќе покаже до каде тој степен ќе оди, дека уживал одреден степен за заштита. Сега вие додека траеше прилогот, нели, малку разговаравме, моите информации беа, вие сигурно како медиум од поблиску ги следите, дека е пренаменуван објектот, ако е пренаменуван. Јас држејќи се до она што таму треба да се бара одговорноста. Официјално соопштено, досега не е кажано дека има извршено пренамена. Меѓутоа, веројатно сме се водел од на премиерот најавите дека било, или од каде имаш информации дека прво било магазин, па бил пренаменуван. Да, меѓутоа цело време официјално на хартија е објект, значи, за лесна индустрија. Сега прашање што содржи тој елаборат за кој што рекоа дека е несоодветно подпишан. Бидејќи има основен проект за кабаре, поради што има и одговорно лице. Говорите за одговорното лице што е во притвор сега во тој момент. Постојат минимални стандарди кои што треба да се исполнуваат, кои што се од аспект на безбедност. Значи говориме од противпожарна заштита до противпожарна заштита која не подразбира она што го имало за жал во клубот, тоа се два обични, кои што можете на снимките да ги гледате, два обични мали ППЗ апарати кои што патем и треба да бидат редовно контролирани секоја година. Земете го било кој ППЗ апарат има едно картонче кое што стои кога е последната контрола направена, до прскалки, до она што е огромен пропуст и сигурно ќе се најде на удар на истрагата, тоа е фактот дека за секој 200 гости треба да имате минимум еден влез и еден излез, ако е регистрирано за 500, ако го подразбира 3, и така натаму на серија на пропусти кои што не се запазени. Сигурно знае господинот Пивоваров, бидејќи нели од таа фела, дека и поправете ме ако не се лажам, јас не претендирам да бидам експерт на сите теми, но и пиротехника во затворени простори, ако не се лажам, е затворена, ако е така наречена топла пиротехника, бидејќи постојат и ладни прскалки, само тие се значително поскапи, па и на отворено треба посебна дозвола од МВР.
Имаме сплетна околност и сплетна на закони. Што е она што според вас треба да биде, како што најавува обвинителот, нова насока, што е она што на што јавноста оправдано и не или не реагира во однос на тоа каде застана или на колку години се ограничи одговорноста за верижни пропусти кои што траеле 13 години. Значи, вие и ние, сите сме свесни дека таму полицијата на времето имаше акција детонатор. За жал, тој детонатор експлодираше пред 7 дена и однесе толку многу човечки жртви. Значи, овде главното прашање е зошто? Зошто не функционира институциите? Јас имам само два одговора на ова прашање. Првото е корупција, второто е партократија. Значи, институциите, лицата кои требале да постапуваат согласно своите законски надлежности, а не постапувале, тие се дел од истрагата кои треба да дојдат до главното прашање. Зошто не се постапувало? Дали се работи за притисок, партиски, политички или било каков? Дали се работи за корупција, директна или индиректна? Значи, тоа е суштината на целото наше општествено живење, а го земаме во предвид само овој последниот случај. Значи, што значи партократија? Некомпетентни, нечесни луѓе, меѓутоа имаат некои партиски заслуги, дај сега ќе ги вработиме во државна институција, ниту ја познаваат работата, може би си со некоја купена диплома, како што сега сите зборуваат за купени дипломи, нема никакви познавања, купи ден, продај ден, и не можам едно да сватам како раководител, пошто сум бил на многу функции раководител, на први во месецот, дали го повикува некој работник да го праша што работевте. Зборам за сите институции кои се инволвирани. Тој ќе ви каже полицаецот ништо не сум работил. Нема плат. Меѓутоа, за жал, кај нас институциите ги направивме партиско, политички, социјални институции. Значи, платата ти е загарантирана, останатото ќе мораш да имаш долг кон некого. И тоа е сериозен проблем. Ако збориме за тие институции, збориме тука и за судство, и за обвинителство, и за општинските функционери, и општинските службеници, значи сите потврдиле. Истрагата треба да ни каже конечниот одговор. Ова се случи поради конкретно, а најдобри информации ќе се добијат доколку има доблест првоосомничениот собственикот на кому дал, зошто не доаѓале, кој доаѓал. Се зборува и за некоја тетрадка каде што уредно си секако, обично тие што знаете што даваат мито и корупција си имаат од тие тетрадки, кој еден ден ги вадат за да некого оценуваат. Значи, главното прашање овде треба кон обвинителството да биде тоа. Се враќам кон вертикалната одговорност, пред малку не ви да објаснив. Значи, ако имате цел одел за контрола на полициското работење и стратешко планирање, а тоа е директно под ингеренција на директорот на БЈБ, значи сите информации се сливаат од основното ниво кон централата и наредбите од централата кон основното ниво. Дали воопшто таму некој по овие прашања извршил контрола? Ако не извршил, зошто не извршил контрола? Зборуваме за 13 години, за долг период. Како што каже колегата во Кочани, значи тоа е толку мал град. Сите знаеле кој доаѓа таму, кој оди, дека постои. Дури изјавите на луѓето што ги гледаме дека пријавувале во полиција за гласна музика, за неред, за тепачки, за такви работи, за наркодилери. Останувале непостапени, да. И никош не се постапило. Институционално, например, чудно е тоа делот за такви се за жал процедурите од она што го истражувавме деновиве, а тоа е, например, дека ако УЈП или пазарната инспекција изрече одредена мерка или го пломбира, тие како институција не се должни да известат никого. Например, нити да го известат МВР, нити една меѓу друга институција не се известува. И кога се збори за корупција, луѓето нели тоа нормално секогаш алудира на кеш корупција. Кога говори господин Пивоваров за индиректна корупција, многу е било интересно да сега тие се веројатно и во фаза бришење, ми ги изведете социјалните мрежи на локалните мокници. Лично сум убеден дека ќе најдете многу од нив како се таму на забави и таква форма на корупција, знаете, постои. Не е секоја корупција
кеш на рака и корупција на угостител да угости нели гостија за тоа да не плаќаат ништо и тоа постои сигурно и нормално. Знаете како сега ние седиме тројца тука и сакао квантна физика разглабаме. Значи многу е јасно дека се работи за корупција 13 години или 12 колку да се кај што има консеквентни влади, значи една влада на ДПМН само многу евидентно дека се работи. Па добро, еве има 5 министри за економија, имало 3 градоначалници, тие се во притвор. Имало во тој период 4 директори на дирекцијата за заштита и спасување и 9 директори на државниот пазарен инспекторат. И знаете како и сега затоа беше прашањето како во таа верижна како во тие верижни пропусти од 13 години и од овие бројки се фокусира истрагата само на еден период. Сакам да ви акцентирам, ќе ви одговорам и на тоа, мислам како одговорот го знаете, прашањето ви е реторичко секако, но сакам да ви акцентирам еден друг проблем. За сите осомничени се води по 292, значи се води по тешки дела против општата сигурност. Тоа е невозможно. Значи тоа е дали е со намера така тргнато за да се отвори истрага, бидејќи за 3-5 тројки да ги скратија измените у кривичниот законник. Јас барем сметам, ова со голема резерва и врз основа на лимитирани информации кои ги имаме сега, дека градоначалниците треба и по 3-5 тројка, односно треба по 3-5 злоупотреба да одговараат, меѓутоа знаеме што се случи со измените од кривичниот законник, кои што патем подразбираат дека овој од 2012 градоначалников му е застарено делово, со тоа што има најава од уставен, нели, не знам, ја одложили седницата или за укинување. И конкретното прашање, ако може повторно ви беше? Прашањето беше 5 министри за економија, 3 градоначалници. Како е можно само на еден период? Како е можно само на еден период и особено тоа е специфично во делот на седумината функционери кои што се од МВР. Кои што се во рамките на... Сум приметил од моите гостувања кај вас дека милувате да поставувате реторички прашања, дали не се реторичко, овдека е конкретно. Па не, вие го знаете, нели, одговорот, са тоа е дефиниција за тоа што е реторичко прашање. Меѓутоа, затоа и говорам, не може да биде амнестиран сегашниот директор на државен пазарен инспекторат, а претходниот да е во АПС. Не може сегашниот на дирекција за спасување и заштита, а претходниот да е во АПС. Не може за минатава година, ако претходно биле одговорни тоа што говорите 7 функционери, сега што што правеле, мижелели, спиелели, не може, а зборуваме за помалку или повеќе истите превземени действија, така да партократија, ја би рекол, ние сме заглавени во какистократија, си го чини своето, а последиците се такви какви што се мощни, страшни. Пивоваров, особено околу делот кој е вашето гледиште и коментар околу кривичната пријава против 7 високи полициски функционери од СВР Штип и ОВР Кочани, сите се поранешни, односно од времето кога се била издадена првата дозвола, кога била втората дозвола, кога била третата фалсификуваната дозвола. Го нема, например, никаде споменато дали бил, дали не бил, може би ќе биде, нема без преюдицирање, но истрага не подразбира дека е виновен, така. Да, моменталниот началник или командир, како и да се нарекува, на полициската станица од општа надлежност, бидејќи меѓу другото тој треба да биде член и на локалниот совет за превенција, меѓу другото има обврска еднаш или 2 пати годишно да известува пред советот на општината за за прашања значајни за јавниот ред и мир и безбедноста во градот. Сега, ако еден од овие 7 поранешни функционери се сомничи затоа што дал несоодветни податоци за тоа дали имало пријави за нарушување на јавниот ред и мир, може ли тој круг на верижна одговорност да заврши само на поранешни функционери? Значи, несериозно ќе биде сериозната изјава на државниот обвинител дека ќе биде истрагата сеопфатна.
Јас се надевам дека секој период за кој вие зборувавте, сукцесивно ќе биде поделен и ќе биде истражено кој што превземал во периодот додека извршувал таа функција. Нормално е дека и последните началници, командири се во тој круг на непревземање на действија во однос на нивните службени овластувања. Како предмалку што кажав, тие се дефинирани и во Законот за полиција и во Законот за внатрешни работи, а згоре на тоа, нивното натамошно постапување е предвидено во СОПот, нивниот СОП, со кој тие се должни да превземат мерки и действија. Меѓутоа, велам, ние сме држава во која немаме систем на подконтрола. Едно општество во кое нема систем на подконтрола создава хаос. Тоа се види во конкретнава ситуација. Значи, овдека, не само што закажале локалните органи, закажале и централните органи, никој не ги праша до сега во истрагата зошто вие не сте превземале никакво действие. Значи, тие се должни да извршат надзор, да констатираат доколку постојат пропусти, а овдека не да е пропуст, овде е трагедија. Значи, со непревземање на действијата кои се должни да ги превземат, тие веќе сториле кривични дела. На крај, таа вертикала доаѓа до директорот на Бирото за јавна безбедност. Ја не велам дека тие како функционери имаат со министрот директна одговорност, меѓутоа морална одговорност секако дека имаат. А сите надоле, што доаѓаат помошници директори, тие главни инспектори кои вршеле надзор или не вршеле, за тоа никој не спомнува, не знам, можеби вршеле, можеби не вршеле, можеби има конкретни действија. Меѓутоа на крајот се сведува на она што го кажа колегата. Значи, зошто и од каде доаѓал тој притисок за никој ништо да не превзема толку долг низ на години. Тука е главниот проблем. И имајте на ум дека кривично дело не се врши само со превземање действија, туку и со непревземање на должност. Меѓутоа, вината секако тие свесно тоа го направиле. Овдека не зборуваме за несвесни действија. Апсолутно. Во однос Предолг е периодот за да се тврди дека е актуелните тие што се во притвор, колеги. Значи, како оди постапката? Значи, изготвувачот, како што кажавте, дали намерно или ненамерно не ги внел целосните податоци од што ги има, што кој располага евиденцијата на органот за внатрешни работи, дека имало тепачки, дека имало не знам кои се други незаконски дејанија. Дали тоа го направил намерно? Следниот е изготвил, потоа имате одобрил. На крај тоа доаѓа кај началникот во регионалниот центар Штип. Да. Знаете како, доаѓаме во една ситуација, секој акт поединечен, што ќе го потпише началникот, да дојде на лице место да провери дали е тоа. Значи, тој ќе биде само контролен орган. Зборуваме сега за дискотека. Имате предпристапни, пристапни патишта, до бензинска пумпа, до некој објект, паркинг простор. Различен вид на различен акти вид, кои што се носи. и мислам дека реорганизација, ако вака одиме, некоја посериозна реорганизација МВР во овој план мора да направи. Значи, кој ќе биде тој што ќе го исконтролира тоа што е напишено. Ние одевме до сега, па добро, окей, нема проблем, меѓутоа тоа окей, нема проблем, ние дојдовме до оваа ситуација. И главното прашање е што работеле задните 9 месеца новите командири, новите началници, зошто не превзеле ништо. Значи, во округот на нивните овластувања кои ги предвидува законот. Ништо повеќе не требале да направат. Имајќи го предвид вашиот политички бекграунд, сега ќе има реакции 7 години. Има реакција дека зошто зашто не сте прашувале 7 години, сигурно ќе бидат такви реакциите. Ќе го поставам јас тоа прашање, но мораме прво на реклама. Јас немам Да продолжиме таму кај што застанавме, некако Митровски ме претекна, стокму сакав тоа да ве прашам и да го подвлечам, дека веројатно ќе има ризици, бидејќи сте биле на функции во поранешни влади, последната функција беше национален координатор за гранично управување, така да веројатно ќе има реакции за тој дел, за дел од вашите изјави. Особено што сакам да го акцентирам и дополнително делот околу истрагата за однесувањето на полицијата, особено истрагата за која што не знаеме дали ја има или нема, или ја нема во однос на починатиот полицаец, за која има толкувања дека не може да остане само на овој дел од истрагата, бидејќи тука имаме службено лице кое што било испратено на должност, службено лице кое што требало да биде испратено на должност по
посебен план, со посебен налог во кој што специфично е тоа наведено, вели ги содржи податоците за описот на објектот или просторот кој треба да се прегледа, времето на извршување на задачите и така натаму. Началникот на секторот одредува кој е главен, раководниот полициски службеник непосредно ги запознава другите полициски службеници и така натаму. Значи во сета оваа ситуација ние зборуваме за непостоечки, див објект и така натаму, кој никој не го видел. И сега, не е само полицијата. И кога оди пазарна треба во налогот да се наведе каде била. И кога оди трудова треба да наведе каде била. И кога оди УЈП треба да наведе каде била. И сите го опишувале видот на објектот, а никој не знаел дека тој постои и дека внатре има дискотека. Прво, иако се знаело дека тој е нелегален објект, не можем да сватам како по оперативната акција во тој објект кој е нелегален се испреча да извршуваат службени действија полициски службеници. Значи тука нема испраќање, тука има затварање. Значи уште во 12 часот поради неисполнување на никакви услови, нелегални лиценци или легални. Значи што било тешко таа лиценца да ја фотокопираат, електронски да испратат до Министерство за економија, да прашаат дали е тоа легално или нелегално, и значи многу порано ќе сме го решиле. Сега да бидеме коректни, од она што го знаеме беше кажано дека се испратени исклучиво за проверка на присуство на малолетни лица и меѓутоа тоа е нелегално. Значи ние на нешто нелегално му даваме, легална форма му даваме со влезот на полициски службеници. Извинете, Пивоваров, не е ограничен полицајецот само на кривичното дело за кое што е таму. Значи ако се точно, меѓутоа тие имале конкретен план. Нови кривични дела треба да постапат. Второ, колку голема да превзема действија. Знаете, ако превзеле некое физичко действие, примена физичка сила, револт, се јавува, дискотека е. Што ќе биде? Тоа е оперативната анализа на ризик. Во неја треба се да се наведе зошто, како, колку бројка, што треба да прават, како треба да прават. Значи тие воопшто не требале да имаат план во таков објект. Требале у 12 сат, по моје видување, не сега да измислуваме топла вода во бойлерот, значи да застанат пред вратата и да му те проблеми кои се создадени 33 години во државата. Ако тоа не го направиме, значи ние ќе очекуваме сега некоја нова, да кажеме, не дај Боже, катастрофа во нашата држава и само по тоа сме во светските медиуми. Може ли да бидам зајадлив, Боби, ако ми дозволи, дека овие прашања не ги поставувавте додека бевте национален координатор? Морам сигурен сум, затоа што од мали нозе пратам политика. Еве, ако грешам, јас не претендирам да е моето мислење вселенска вистина, меѓутоа не сум убеден дека бевте вака вокален, апсолутно да ме демантирате. Значи, во колку изјави за задни 10-15 години и додека вклучително бев. Зборов за корупцијата, со нагласување дека корупцијата ќе ни уштини државата. Дали еден друг опозицијски или актуелен политичар за тоа прашање постави прашање? Не, ни еден. Значи не говорам сега за корупција, говорам за конкретно, меѓутоа не ми е целта да ви направам неудобно да ви бидете. Вие се повикувате на мислењето на господјата новинарка од А1, како се геше Билјана. Да, меѓутоа треба да знаете една работа. Значи делот каде што објаснувам дека се работи за 168 известувања од Координативниот центар кон Царинска управа, кои се должни сите возила кои вршат меѓународен превоз, кои ги опфаќа закон. Сега ме изгубивте на вистина, не знам зашто. Зборувате за нешто друго, не се повикувате на некоја изјава која не ми е позната. Гледам дека сосема друга ми е позната. Порталите пишуваат Пивоваров со два аршин, не, со еден аршин сум. Значи тогаш сум известувал званични институции кои ништо не превзеле и се случило тоа што се случило. Се збориме за тоа јавно го кажав, меѓутоа никој не реагираше, по допрен глас зборам. Да се вратим во ред. Ги рачистивме тие дилеми. 116 вонредни надзори на угостителски објекти се направени, на 10 субјекти им е изречена привремена забрана, на 15 им се одземени лиценци и специфично. Утврдено е дека 15 правни субјекти од вкупно 23 кои имаат активна лиценца, се мисли на дискотека и кабаре, не ги исполнуваат минималните технички услови и кај нив ќе бидат изречени две мерки: решение за забрана за вршење на дејност
и предлог до Министерството за економија за одземање на лиценцата. Понатаму сега почнува таа проверка на сите можни други институции. Гледаме дека дека ќе се одземаат лиценци на проектантски бироа и бироа за надзор и така натаму. Од друга страна имаме инспекторати кои што тврдат дека не се задолжени еден со друг да комуницираат. Имаме пазарен инспекторат во кој што во сите извештаи пишува дека нема кадри и нешто човечки ресурси и нешто и одеднаш што е во центарот на вниманието. И одеднаш прават токава опсежна контрола за 2 дена. Исто така тој инспекторат треба да работи по ги броја внимателно и постапува по дури 39 закони, а бидејќи се актуелни проверките на дискотеките, уште еден факт кој може би ќе ви биде интересен во контекст на анализите на ризик на оние што ги прави државниот пазарен инспекторат, угостителските објекти се оценети со среден степен и според нивната методологија, тоа значи најмалку еден инспекцијски надзор во 2 години. Ако ви кажам дека со пар другари спортувавме нешто викендов и баш, нели, сега тоа е темата која е наметната за жал, и баш си евоциравме спомени во какви све така наречени дискотеки и клубови сме биле, да, што се вели, нели, Господ не чувал. Значи, јас знам локали во Скопје во кои што сум бил, не дека не сум бил, дискотеки, како сакате да речете. Нема на онаа листа, дека имаат лиценци. Само што ги нема на листа, туку се во скривници, поранешни, значи со еден влез и излез, каде што буквално Господ не чувал да се случила малку поголема белја или пожар, или некој неред, нели, како што и кажа пивоваров, тој дискотека има луѓе кои што се под дејство на супстанции и на алкохол, значи баш Господ не чувал. Така да во тој дел тоа е едно, во друг дел друго ми фати го привлече моето внимание, а тоа е изјавата на потпредседателот, читав, на политичка партија Левица, со која што апсолутно се согласувам. Значи, за цело време, и тоа што вие го велите да се надоврзам, за цело време се тврди дека инспекторативе кубурат со кадри, што и не е далеко од вистината, дека човечките ресурси се на минимум, а сега одеднаш, кога имаме ваква страшна трагедија, тие за 2-3 дена успеа, нели, да проверат толку и толку локали. Така да и тоа треба да се провери колку е како што и самиот Исмел вели, нели, колку е тоа реална проверка, а колку е само папиролошка, значи колку се излегува на вистина на терена, колку е тоа направено папиролошки. Многу работи вака во неволја кога се наоѓаат власт, обвинителство, дел судот, се прават колку да се задоволи јавноста. Ово што го кажам сигурно ќе дојде на нож на многумина, но како ретко кога се согласувам со професор Калајџиев да не е возможно, лаичката јавност тоа го бара сигурно, сака крв, тоа е очекувано, но не е возможно, ние што ги работиме с родниве фели, знаеме дека не е возможно на 31 осомничен сите дојден да се замерка притвор. Не е возможно на 34 осомничени субјекти, правни и физички, излегува републичкиот обвинител кој патем на срамен начин, обвинител треба да излезе да грми, а не да чита од лист хартија, излегува и вели, кажува нешто што алудира на тоа дека ќе се гонат за соизвршителство, што е прилично невозможно во оваа ситуација, дека одделно, но заеднички со одредени дејствија превземени, ме разбирате. Затоа ви велам, истрагата ќе треба да го исфилтрира овој дел. Никој не може да ме убеди дека обезбедувачот носи таков степен на вина. Ајде сега се уште сме нели во фаза, многу рана фаза на истрага. Мене многу од медиумите ми бараат изјава, истрагата се води или споро не се води. Дуги истрагата е во петок отворена, како што кажавте, нели, имаше прво 96 дена краткотраен притвор во. Добро, обвинителот ги наметна тие дилеми со изјавата ќе има брза и ефективна правда. Мора тоа да го каже, но законската, видите, и во притворски предмети и се подразбира приоритет да добие тој предмет, но законот вели дека 6 месеци трае една истрага со дозвола од висшиот јавен обвинител, тоа би било во штип, нели, по закон за јавно обвинителство уште 6 и со дозвола на републичкиот уште 3, тоа се 15. Далеко тоа да ние очекуваме сега 15 месеци да се влече истрагата, меѓутоа сепак е предметот преобемен, има, нели, како што спомнава во вашиот прилог,
300 сведоци, многу материјални докази за секоја честа работата на судска медицина, кој што успеа во рекордно брзо време да ги заврши обдукциите. Не заборавајте дека 34 осомничени сите имаат адвокати. И тие рекоа дека ќе им треба многу време за финалниот извештај, бидејќи апсолутно е тоа така да како сега ова да не ме фаќате за збор, меѓутоа пред јуни како апсолутен минимум јас не очекувам да заврши истрагата, што би било супер брзо да се случи. Пивоваров, кои се вашите очекувања во однос на следните потези, бидејќи направени се многу анализи и навистина абсурдни се законите, абсурдни се законите, вклучени се многу институции, ние сме сведоци дека многу често се правени акции на сите инспекции, меѓутоа секоја институција го гледа своето. Кога имаат одвоени акции, таа комуникација меѓу институциите ја нема. Нашиот популизам не доведе до тука. Популистички ние веќе сме 21 век, дека се функционира. Значи не можем да сватам во 21 век таа информатичка поврзаност меѓу институциите. Тоа е многу лесно. Секој има софтвер, една база на податоци, секој има лог кој треба да влезе во база на податоци, се знае до каде треба да влезе, кој му е пристапот. Значи, пример, влегува УЈП и влегува во системот на, да кажеме, во системот на Министерство за економија. И веднаш на екранот гледа да ова дозвола по тој број, вие гледате дека тој број не е тој. Тоа се случи со автобусот кога замина граница, кога погина наши 46 граѓани. Значи, цариникот не може на лице место тој момент да каже дека е тоа фалсификат. Меѓутоа тој ќе треба да достави до централата достави, тоа е преписка како во среден век, знаете? Ќе поминат 2, 3, 5, 10 дена џабе, се случи несреќата. Значи, подхитно мораме таа централизација, односно меѓусебно поврзување институции, толку вие тоа го кажавте, и дигитализација, кажавте дека по толку закони се работи, па рачуните по тие закони сигурно треба до други институции да праќаат дописи. Едноставно, институциите, барем досегашно практично действуваат, ќе се јават, да кажеме, во одреден орган, во одреден град, ни треба асистенција, дали тоа ќе го побара царина, дали ќе го побара Министерство за економија, дали тоа ќе го побара, да кажеме, државен пазарен инспекторат, и полицијата само дава асистенција. Суштината на полицијата предмалку ја кажа. Океј, тоа е оној, да кажеме, присилен елемент што тие го имаат. Меѓутоа, оној елемент каде што се должни да известуваат во конкретна ситуација, значи тие имале законска обврска, доколку тоа го констатирал реонскиот полицаец, да кажеме од најниско ниво, со службена белешка да си достави во неговата аналитика. Таа е должна тој акт, значи да го изработи и да извести државен пазарен инспекторат, управа за јавни приходи, втора институција, трета, дека тие имаат сознание за такво нешто, а таа институција е должна да постапи. Тоа допишување трае многу време, како што кажавте, затоа дигитализацијата е единственото решение. Ние направивме таков обид 2009 година, владата плати 1,5 милиони евра за таков проект, кој парите ги снема, 2 скопски фирми работеа на тоа, доставивме пријава до јавниот обвинител уште 2016, прв ден кога дојдов, истрагата ден денеска е во тек. За жал, тие обвинители кои водеа истрагата го застареа кривичното дело за 1,5 милиони евра, замислете. Сега си унапредени и сакаме да имаме борба со криминалот. Секојаш кога се зборува за дигитализација и нејзината нефункционалност, постои еден термин, тешко е да се воспостави интероперабилност на Не, тешко е да се воспостави, затоа што ќе треба многу од администрација да се скрати, заради тоа е. Не е така, еве ќе ви кажем за царина кога воспоставува новите соцдат системи, значи толку голем отпор има кај, да кажеме, тие структури на кои ќе им смета овој електронски систем кој во голем дел ќе го намали просторот за можна корупција. И затоа се јавува и во сите институции, тоа исто ќе го дочекате од оние кои имаат интерес тоа да не профункционира. А толку е лесно и толку едноставно. И мислам дека во денешно време не чини многу пари, знам дека најчесто преку ИПА проекти конкурираат министерствата и добиваат пари за такви проекти. Митровски, колку е можеби најголемата опасност во овој момент политичката контаминација на истрагата или она што се случува околу истрагата
генерално во јавноста, бидејќи и бевме сведоци на тоа дека наспроти онаа поделба кој е главниот во истрагата, тоа е обвинителот. Имавме и покажување на документи, прогласување на фалсификати без вештачење и изјави за влечење за носили уши, како беше на сите одговорни, и изјави и барања за оставки, иако сите тие што зборуваа нити се нови, нити се од вчера, и секој имал можност на некој начин да придонесе овој систем да се менува. Секако дека е за критика првичното однесување на нашиот премиер Мицковски, кој што се стави во улога која што нели не му е по закон. Алудиравте на него, јас се согласувам да сега ја води истрагата така нели пластично представено, да кажува кој дали градоначалникот, знаете дека кажа дека нема никаква вина кај градоначалникот, па 2 дена подоцна се става на располагање, како да е тоа негов избор дали ќе се стави на располагање. Па за 2 дена го уапсија градоначалникот на Кочани, овој одвратен лик Папазов. За рака на срце ја, значи за волја на вистината го коригираше своето поведение, дали увиде реакции на јавност, дали беше добро советуван, не знам. А кај нас тоа одамна не е така, одамна на високопрофилни случаеви не ја води, де факто не е главен обвинител, туку доаѓаат некои сигнали од што велите политичка контаминација, и кај нас политичката инфестација си го прави своето. Вие сигурно не сметате дека баш толку се запнале персонално да го сменат Коцевски, туку нормално дека сегашната власт сака да се инсталира свој човек, бидејќи Коцевски нели се перцепира како човек на претходната власт. Така да политичка контаминација од прв ден има, мимо она што беше јавна заложба на што вака убаво изгледаше, ме изненади позитивно, но не се реализираше во пракса, тоа беше апелот на лидерите на двете најголеми нели партии на ВМРО и на СДСМ, нели Мицковски и Филипче, да нели не е моментот сега да се препукуваме, уште од првиот ден тоа се случи, уште од првиот ден имавше препукување, меѓутоа одговорноста кај премиерот како најмоќна политичка фигура и нели прв човек на власта секако дека е далеку поголема. Зборам во овој дел да се воздржува од таков тип на изјави, и воглавном јас сум љубител на тоа да само јавниот обвинител, не премиерот, не министерот за внатрешни работи, кој ми е колега, нели, значи само јавниот обвинител да држи пресови и да дава информации лимитирани од предистрага и од истрага, она што може да се лифирува во јавност. Дали се одеше дали погрешно тука процени премиерот, дали беше притисокот на јавноста така сериозен, па и помалку или повеќе е ирелевантно, затоа што знаете кога се нафаќате за премиери, вакви ситуации ќе дојдат и ќе треба соодветно да се менаџираат. Добро е што се коригираше во тој дел. Не сум го видел во последно време со изјави, а и не пратам толку одблиску поради лимитирано време како вас. Тоа сигурно, меѓутоа кај нас на сите високопрофилни случаи постои политичка инфестација. Уште една пауза за реклама. Во контекст на фрапантните бројки кои што ги покажуваат контролите и на угостителските објекти и оние почнати во градежниот сектор, да слушнеме и една денешна изјава или коментар на премиерот со кој што најави своевиден мораториум, и со тоа коментар на таа изјава да видиме што всушност би била целта на сите овие, како што велат, робусни акции, ако на крајот има мораториум со можност за некаква адаптација на сите кон законските прописи. Ќе продолжат ли засилените контроли понатаму? Да, ќе продолжат и понатаму. Тие течат, никогаш не престана. Јас можам да кажам дека воочени се огромни неправилности. Кога зборувам за огромни неправилности, зборувам за конкретно 70-80% од објектите. Не зборувам за исклучоци, туку зборувам за пракса која што функционирала. И повеќе нема да функционира. Разработуваме план акционен
за одреден период да се прогласи мораториум и да се отстранат сите тие неправилности за оние кои што сакаат да функционираат со дејноста со која што функционирале. Но истовремено морам да кажам дека и ресурсите и алатките со кои што располагаме се ограничени. Но и со такви ограничени ресурси и алатки ќе продолжиме да ја истераме оваа работа до крај. И не само оваа работа, туку да спречиме да ни се повторуваат немили случувања и воднина. И еве да завршиме со коментар на ова, значи многу контроли има, дадени се наредби, почнуваат и општините со многу работи кои што сме ги гледале дека никогаш не ги погледнале, сега почнуваат да ги контролираат. Како адвокат го сваќате овој мораториум? Што би значило тоа? Мораториум нема да се казнува? Нема да се применува законот. Или нема да се применува законот, бидејќи сосема накратко, во дел од овие закони, особено еве за угостителството, пломбирањето или затварањето на објектот не е само мерка на забрана за работа и не е само казна, туку е временски рок да се од 15, па потоа, ако пак постапувате на идентичен начин 30 дена, е мерка да се отстранат недостатоците. Ако има мораториум, чуму сета оваа робусност и проверки на сеживо и на сите страни? Голем знак прашалника, верувам дека не е така, дали законот за угостителска дејност кој ги регулира овие објекти дозволува, дава правен основ да вие прогласите мораториум. Тоа е политичка одлука, нели, која што ја донеле од извршната власт да се направи мораториум, и како политичка одлука не знам колку е најпаметна во овој период кога гледаме кога се случи тоа што се случи, а како што велите се најавува една робусна акција и одеднаш мораториум, и тоа одговорот и не е далеку од тоа дека тоа што и го продискутиравме малку со господинот Пивоваров дека нели одеше телопот, а тоа е дека и добар дел од оние крупни големи угостители се вгнездени по партиите, и ако се водам, а сигурно има подобра информација Мицковски од мене, дека 70-80% од угостителиве, што е огромна фрапантна бројка, се со неправилности, тоа веројатно ќе ајде не само што ќе удри по индустријава, туку и ќе удри по оние кои што се па и финансиери на партииве, значи во ред е да смета и на економијата премиерот, меѓутоа веројатно безбедноста е пред се, така да законски основ нема за вие да речете, во ред еве сега ние едно 30 дена нема да го применуваме законот, меѓутоа во тој дел вие отстраните ги неправилностите, бидејќи како што кажавте, тоа ќе можат да го направат во рокот 15 дена додека еден објект е пломбиран, чиесто отстранување, како што кажав, е кривично дело по 289. Пивоваров, се на крај и ваш коментар. Значи, ова вие што прашате, првото прашање што не го дотекна колегата, зошто вакви изјави, зошто се, мислам дека тоа е бегање страф некој од можна ново создадена ситуација, од гнев, од револт кај луѓето. Значи, секојаш треба да не употребуваме на старата изрека, слушаме што зборувам, не гледај што правам. Овие робусни акции у моментот, ја велам да, меѓутоа зошто претходно тоа не го направивме? И немаше ништо да се случи од ова што се случи. Значи, дали овие акции треба да прашаме утре, прекутре ќе продолжат акции? Тоа е нормално законско работење на инстанциите. Значи, се некако популистички ја тераме работава. Абе, дајте да го ставиме општеството во ред. Значи, секој да си ја врши работа за која е платен. Значи, да нема пред него политичка партија, да нема некој што му наредува можеш да влезеш у овој објект не можеш да влезеш. И затоа е тој револт кај граѓаните создаден. Затоа мораме да ги решиме овие прашања. И нормално е, ако не ги решиме, како што до сега 100 пати сум изјавил, дека сериозни проблеми ќе има државата. Ви благодарам што вечерва бевте во топ тема, вам почитувани, ви благодарам за вниманието, останете со програмите на Тема.